Играње табла, домино, карти, пинг-понг, ручек во природа, кампување во природната убавина на село Лаки. Одлична терапија за спас од мобилните играчки побараа, но и најдоа шеесетина волонтери на Црвен крст од десетина организации во Македонија. Домаќин од општинската организација во Виница, втора година по ред на локацијата за реализација на низа едукативни и хумани активности на волонтерите, наместо Лисец им го понуди на располагање дворот во подрачното училиште во село Лаки. А во овие три дена волонтерите го надополнуваат и целокупниот селски амбиент со прошетки наоколу. Па веќе по десети пат го организираме летниот едукативен камп во село Лаки. Претходните години се одржуваше во Лисец, но овие две години веќе по ред се одржува во селото Лаки. Оваа година темата ни е тимбилдинг и превенција од зависности. Имаме околу 60 волонтери од различни градови, како што се Крива Паланка, Кочани, Битола, Велес, Струмица и многу други, уште 12. Да, имаме многу забава, имаме предавања, игри, сега затоа што е жешко времето, исто така имаме и игри со вода и супер си поминуваме. А, ова е втора година јас што доаѓам на овој камп. Мислам, организацијата е прилично добра. Мислам, задоволен сум ја од неа и другите како што гледам и они се задоволни. И мислам дека сѐ подобро и подобро ќе биде. Па денот цело време е организиран, има цело време активности, имаме по кручок вечера, вечерно време забави повеќе правиме и тоа убаво поминуваме, има добра организација. Деновиве во посета на камперите беше и градоначалникот Ивица Димитров, како и секретарот на општинската организација Кирил Цонев. Во поддршката на волонтеризмот се вклучени и повеќе приватни компании од општината.